Тодировиќ, втора година правни студии. Милион пати е дискутирано дека положбата на жената денес е речиси идентична со она на мажот. Дека жените веќе уживаат многу повеќе права во однос на оние што ги имале во минатото. Задачата на жената сега не е само да пере пегла чисти, туку госпожата и работи. Поради тоа, домашните обврски ги дели со мажот. Што всушност новата ера му направи на посилниот пол? Што добија тие? Многу критики се упатени кон ново време на чувствителните мажи, кое ги кастирало во обидите да се одалечат од мачо имиджот. Мажите, за да им удоволат на жените, станале чувствителни тапчовци. Се сеќавате ли на вашиот последен дејт? Кој бил иницијаторот за него? Кој кого повикува на танц? Мажот или жената? Кога сте во дискотека, дали праќајќи му поглед на мажот кој ви се допаѓа, имате фидбек? Тој ви пристапува или пак се враќате дома не толку среќни, бидејќи не сте му ловиле пленот, а вие не сте го направиле тој чекор секако поради гордоста? А дали може би како припадничка на понежен пол ви отвораат вратата од автомобилот, кулето, во согласно со оно добро познато «Ladies first»? Кој кому приредува романтика? Кој кого го обсипува со подароци? Чувствувам дека може би ке си помислите колку тешка спонзоруша е оваа девојка. Но прашајте ги вашите мама, тато, баба, дедо, кој каква улога играл кога тие се запознавале. Жално е што се одамна изминати тие убави времиња. А колку во јас се чувствувам во оние ретки прилики кога ќе слушнам дамите имаат предност. Ми доаѓа на памет изјава на тетка ми, на која и раскажува за состаноците со моето момче. И незиното прашање беше: добро, тој е мачомен или глупче кој не знае како да се однесува со девојка? Е па, дами мои, сето ова ни го направи желбата да владееме со светот, да покажеме дека можеме без нив. Јас ни оддалеку не тврдам да се вратиме на времињата кога жените биле третирани како приврзани на мажите, кога немале никаков субјективитет. Но сепак и мажите мора да научат од поискусните. Не се согласувам со феминистките кои во мојот став дека работите поврзани со физичка сила мора да останат машки, гледаат дискриминација. Но од друга страна воопшто не ми пречи доколку и покрај тоа што е очекувано, кога ќе не нападнат на улица или ќе ни влезе дома краден, мажот да биде тој кој треба да се справи со тоа. Зошто не обратно, кога веќе се бориме за еднаквост? Ни пречи мажите да се дефинираат како посилен пол, но секако дека уживаме да слушаме дека жените се поубаваат за половина. Значи, мажите се секогаш по-неубави само затоа што се мажи? И секако дека немаме никаков приговор кога жената добива работа само затоа што е жена и е убава. Обидувајќи се да добијат некое право повеќе, жените ја добија и финансиската сила која мажите тешко ја поднесуваат. Според некои истражувања, поголеми се шансите мажите да ги изневерат жените, доколку се економски зависни од нив. Па кој дјавол не треба да се натпреваруваме со мажите? Знаете како вика? Баравте, добивте. Помина времето кога мажот го носеше лебот на трпеза. Сега жената е во алфа улогата, а мажот е бета. Сите би можеле да наведеме и случај кога тој останува дома, а таа го издржува. Што неа до некаде ја прави задоволна. Затоа што тука е средината која и натаму смета дека е најважно да се знае кој коси, а кој вода носи. И ја подсетува дека е таа успешна само доколку незиниот бета маж е успешен. Дали сте сигурни дека ви се допаѓа ваквата соседа? Мажот го изгуби сигурното тло под нозете, затоа што се појави рамноправен соиграч кој интелектуално напредува. И ова ја ослабна неговата позиција. Знам, жените се за многу прашања неодлучни, но за една работа сигурна сум дека го делат истото мислење. Иако навидум изгледа дека е така, жените не ја сакаат доминацијата над мажот. Не ја сакаат. Единственото за кое се борат е да им се признае знаењето, а тој да ја пружи својата поддршка. Па нели не бараат многу?